Па за жал не сум командант. Дали сте свесни што направивте? Дали сте свесни дека ја заклучивте пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ надвор од сите закони и од уставот? Заклучивте врата на пратеничка група надвор од секое нормално поведение. Уставот, член 12 вели дека слободата на човекот е неприкосновена. Ти си зимаш за право, не ви викам вие, оти за вие треба да заслужите. Ти си зимаш за право да не заклучиш цела пратеничка група тука, толкувајќи деловник како што сакаш. Колеги пратеници, вие треба да се засрамите, бе. За што се боревте? Да не заклучат тука, да не киднапираат. Е, не сме ние како Кастриот да не затварате. Процедурално, стани, кажи што е ова, да ти ја заклучат вратата. Зошто? За да преброел, затоа што он нема техника тука, колку пратеници имат. Срамота е, бе. Што е така? Заклучувањето? Па Кастриот можете да го заклучувате и да го чувате на бели ѕидови, бе. Ова е пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ. Не да не заклучувате што сакате да правите. Не мрдаме од тука. Ќе чита. Кој ти даде право да ја скокаш точката си, членот 78 став 2 на првото процедурално? Немал пратеници, собери си пратеници, твоја работа е. Значи, ако немаш 41 пратеник, за одлуката да помине, нема да продолжиш додека таа одлука. Одлука ти бара координатор на пратеничка група и ти таа треба да ја испочитуваш и да ја ставиш на гласање. Не ја ставаш затоа што си немал пратеници. Ајде, мајкат. Па твој проблем е ако немаш пратеници. Затоа што со пет пратеници седиш цел ден овде тука. Да си обезбедиш пратеници и одлуката, согласно член 78, став 2, да ја ставиш на гласање. Ако немаш 41 пратеник, ќе ја прекинеш седницата во моментот кога ќе обезбедиш 41, ќе ја ставиш на гласање, ако се изгласа добро, ако не се изгласа добро. А не да ми викаш нема 41 и ја ќе продолжам. Тоа да си продолжиш дома или таму кај што ќе си терате. Не вака да ни правите тука. Има деловник, има нешто врз основа на што треба да постапуваме. Срамота е ова што го правиме. Ако си нервозен од тоа што го направи и не знаеш да се извиниш на луѓето вработените од администрацијата, не мора сега да продолжиш да правиш грешки. Секое продолжување на седницава ти е грешка. Влегуваш од грешка у грешка се повеќе и повеќе. Крајот нема да си го најдеш со ова. За тој член 78 став 2 човек у затвор 7 години осудивте. Ти истиот не го почитуваш, истиот член не го почитуваш. Срамота е ова. Обезбеди си кворум тука и стави точка на гласање. Не ми читај точка 15. Имаш точно барање од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ. У моментот кога ќе имаш 41, тогаш ќе гласа. И не ми ги број пратениците, 10 пратеници сега ќе излезат, за да немаш 41. Затоа што 41 имаш со пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Ова со заклучувањево на салата. Ова е скандал кој што го направи. Не ми гледај во времето. Времето е одамна застанато за вас. Времето ви е одамна застанато. Да заклучиш пратеници, 40 пратеници на број. Кој ти го дава тоа право? Која е таа сила? Која е таа сила која што ти мислиш дека имаш? Срамота е ова, не благодарам. Земи, згасни ги светлата и оди си дома. Срамота.